Една од клучните разлики која што ја разликува Левица од другите партии е тоа што Левица, освен вербалната поддршка која што им ја дава на работниците, а тоа е, на пример, мнозинството население, зашто мнозинството сме работници, а Левица е спремна, тоа е единствената партија што е спремна и материјално, значи физички, да застане во одбрана на работниците. Кризата која што, еве, веќе два и пол, три месеци ни се случува, значи, Левица не ја перцепираше како криза на економијата, криза на капиталот, на бизнисот и не знам што. Левица таа криза најдиректно ја перцепираше како криза на обичниот човек. И затоа ние во изминатиов период од два и пол до три месеци поведовме преку 80 случаи против фирми, претпријатија, фабрики за кршење на работничките права, кои што беа засегнати отприлика околу 17.000 работници. Понатаму се тужиме со сигурно некои околу десетина фирми и газди, кај што најдиректно бараме сработеното работниците да им се врати, значи, неисплатените плати, придонеси и слично. Тоа е клучната разлика меѓу Левица и другите партии, значи, не само вербалната поддршка, туку Левица е спремна да застане позади мнозинскиот дел од населението, од работниците и со дела. И ние знаеме, ево, и низ средбите со граѓаните, дека таа разлика, таа клучна разлика ќе биде препознаена сега на 15 јули. Левица во парламент. Заокружи број 4.